Вие доаѓате од Струга и јас мислам дека за Струга и депонијата цел свет слушна, само глува остана оваа нереформска влада. Марко Зврлевски во моментов е поголем приоритет отколку депонијата која четврти месец не е изгасната. Се прашувам зошто министерот за земјоделие не отиде на одмор во Струга. Дали заради загадениот воздух или заради тоа што е Струга многу понеатрактивна од Шпанија според неговите сегашни стандарди. Жална е нашава вистина. Македонија гори, а министрите по одмори. Македонија се распродава, а Зоран Заев мува не голази. Тој си ја тера својата агенда за распродавање на сѐ што е македонско и ич око не му трепнува. Марко Зврлевски му застана на патот и ќе го разреши. Но како неговите гласачи ќе ги реши? Вчера ми се јавија жители од Маврово и Ростуше и ми кажуваат дека за сите македонци муслимани кои летово поднеле барање за издавање на пасоши, им стигнале пасоши испечатени на македонски, албански и англиски јазик. При издавањето, вработениот во подрачната канцеларија на Министерството им давал изјава за да потпишат дека се согласуваат да ги подигнат овие пасоши, иако тие не поднеле барања за вакви. Вчера, исто така, сведоци сме како припадник на Министерството за внатрешни работи пукал во двајца малолетници во Струмица. Се прашувам каде е министерот за внатрешни работи? Дали знае што се случува и дали нешто превзема? Или тој, како и неговиот колега за здравство, со далечински управувач ќе дава команди и изјави? Вака ли се води држава? Крајно несериозно е сѐ што досега го сработи оваа влада. Потпиша договор со Бугарија, ја задолжува државава секојдневно, понуди ребаланс кој не нуди никаков економски напредок, подготви стратегија за загрижување на мигранти, усвои закон за двојазичност на цела територија на Република Македонија. И со оваа точка на дневен ред се крши законот за избори, но ние продолжуваме да реагираме, а колегите од мнозинството продолжуваат да молчат. Дали е ова ќорсокак во кој несвесно или свесно навлегува Социјалдемократскиот сојуз, или е ова добро осмислен план за преку разрешувањето на Марко Зврлевски да се сокријат сите останати многу посериозни работи кои Социјалдемократскиот сојуз има во план да ги реализира? Благодарам. За Лилјана контрареплика.